Бизнис крал во својот град, но со бизниси и во соседна Бугарија, со која го потпиша договорот за добрососедство. Поврзаноста на Зоран Заев и неговата Струмица е многу повеќе од обично живеење во овој град. Како што велат дел од струмичани, таму сѐ е на семејството на поранешниот премиер. Сопственици се на цела бизнис империја, од најмлад до најстар. Најновиот газда меѓу Заеви е синот на Зоран Заев, чија фирма за производство на струја има канцеларии во строгиот центар на градот. Ова е канцеларијата на Total Energy. Според информациите, фирмата на најмладиот бизнисмен од фамилијата Заеви, Душко Заев, синот на поранешниот премиер Зоран Заев. Сепак, иако 14 часот и 50 минути, тука, во канцеларијата, нема никого. Тотал го има и во името на уште една фирма на семејството на поранешниот премиер, оваа другата се занимава со градежништво. Тотал, ама не Енерџи. Тотал Инженеринг, градежна компанија од Струмица во сопственост на семејството Заеви. Поточно, на братот на поранешниот премиер Зоран Заев, Вице Заев. Компанија која што тука во Струмица има изградено цела стамбена населба, а како што можеме да видиме зад нас, има градежни активности и се градат нови згради во овој град. Тотал Инженеринг не е единствена градежна фирма на Заеви, на име на првиот братучед на поранешниот премиер е и Еленица. Бизнис империјата на семејството Заеви не е само во центарот на Струмица, таа е и на периферијата на овој град. Тука зад мене е фабриката Еленица, за која што поранешниот премиер гордо кажува дека е во сопственост на неговото семејство, односно дел од оној семеен бизнис на Заеви. Сопственик на оваа фабрика е Трајче Заев, прв братучед на Зоран Заев. Семејството Заеви шефува и во угостителскиот сектор, во нивна сопственост е еден од најлуксузните ресторани во Струмица. Од она што го знаат струмичани, еден дел од бизнис империјата на Заеви е тука зад мене. Тоа е ресторанот Вила Парк, каде што, како што можевме да забележиме минатиов период, Зоран Заев, според шпекулациите во јавноста, договараше голем број политички договори со своите коалициони партнери. Поврзаност со Заев има и трговскиот центар Глобал, за кој Заев пред 15 години доби аболиција од тогашниот претседател Бранко Црвенковски. Токму таму канцеларии имаат дел од фирмите на семејството на поранешниот премиер, а меѓу нив и Сара Јавор, каде сопственик е Вице Заев. Трговски центар Глобал, како што самиот Зоран Заев кажа, најголемата гордост од неговото владеење тука во Струмица, но и трговски центар каде што се канцелариите на дел од фирмите, односно бизнис империјата, токму на семејството Заеви. Дел од струмичани велат дека под бизнис империјата на Заеви е целиот град. Е, па они се од времето богати. Колку фирми ги има Заев во Струмица? Е, цела Струмица. Цела Струмица? Цела Струмица. Дукјаните идвам, марихуаната шо. О, Зоран Заев има многу. Доста, фабрика има во Бугарија. Тука има фабрика за ќеремиди, други работи. Тоа има многу претпријатија. Охо, половина Струмица. Има фирма која што откупува земјоделски производи, имат фабрика за тули, некои такви бизнес. А конкретно друго што имат, не знам. Штедилница мислам дека има на неговото семејство. Бизнисите на семејството Заеви не се само во Струмица и Македонија, според информациите тие имаат фирми и во соседна Бугарија. Опозицијата пред 4 години објави дека сопственици на трите фирми Гома Сидра, Ориент Груп и Радиша Трейд се Трајче Заев и Радиша Бојовиќ, зет на поранешниот премиер.